Власта предложи закон кој на Македонија ќе ѝ донесе кредит од 100 милиони евра од Европската банка за обнова и развој, но тој закон Македонија енергетски ќе ја асимилира, изјави денеска лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Законот кој што го предложи власта во парламентот со наслов Закон за поддршка на ликвидноста на АДСМ содржи во својата структура услов кој што вели дека за да ги користи АДСМ тие средства, односно владата, потребно е до крајот на 2023 година да биде затворен Осломеј, а до 2027 година да биде затворен Рек Битола. Што значи тоа? Тоа значи уште еден пуст град како Кичево и уште еден пуст регион како Пелагонискиот регион. Односно 4000 луѓе, 4000 семејства на улица и најмалку уште 40.000 кооперанти кои што зависат од работата на овие два производни капацитети на базна енергија. ВМРО-ДПМНЕ нема да го поддржи ова. Според Мицкоски, ВМРО-ДПМНЕ овој закон нема да го поддржи и ќе ги искористи сите механизми да го спречи. Цениме дека тие пари нас не ни се потребни, ќе бараме други извори, а да бидеме уценувани со што ќе ја уништиме државата, со што ќе дозволиме енергетска асимилација на Македонија, е неприфатливо.